Пендолира е новиот сингл и видео на групата Баклава. Верувам дека ве разнежнивме со овие звуци и дека уживавте во видеоспотот кој што денеска премиерно го пуштаме на телевизија 24 во рамки на емисијата Македонија денес. А за ова секако разговараме со дел од групата Баклава, представникот денеска кој што е во нашето студио со кого ќе разговараме е Дејан Сибиновски Сибо. Дејан, добре дојде во Македонија денес. Добро дојде, добро ве најдов. Баклава е секако тука присутна и на вашиот аутфит. Да. Никаде без баклава. Никога. Денеска вие сте само дел од бендот кај нас во нашето студио. Лето е. Кај ќе нас собере. Да, многу сте кај ќе ве собере, но сосема доволно секако за да направиме промоција на Пендолира. Интересен спот, интересна музика. Може ли да ни кажете чиво дело е секако? Заедничко е со Елена, практично имаше една интересна приказна, нели? Една замисла, друго решение на крај. Меѓу тоа, сето тоа среќно испадна, убаво испадна, значи, овие весели кадри што ги гледаме. Се сосема спонтани и природни. Да, снимени се едно плажите по Турција, кај што е тоа секојдневие, кај што таму весело и среќно. Сакаме да ја представиме песната онака како што ја доликува, пошто е летен хит за нас. Што е Пендолира? Пендолира е да... Еден од архаичните изрази за петолирка или она голема златна пара, бидејќи ние песните ги гледаме во боја, така и ова песна беше посветена некако на златната нијанца. Да, тоа и го најавивте во една од нашите предходни емисии, која што се случи пред можеби повеќе од година дена, дека всушност ќе посветите песни на сите бои. Ова е можеби почетокот на тој процес? Па, може да се каже дека сме во средина, бидејќи во денешно време албумите веќе не важат како издание, туку ја сакаме да живе за секоја наредна песна. Така што почваме со некој тренд, нова песна, нов спот, нова песна, нов спот, така што ние се знаеме дека тоа е во рамки на албумот, а боже мој, како им се допаѓа на публиката. Така, новитет во звукот е од продукцијата од Валентино Скендеровски. Така. Тоа е една нова соработка за групата Баклава. Така, нова соработка, која што сме ние задоволни. Така што мислиме дека тоа малце не достасуваше. Во иднина ќе видиме како тоа ќе се развива. Сега баш е заслужен и тој со својот звук. Да. Автор на музиката, како што кажавме, Елена Христова, ваш е текстот. Покрај стандардната екипа, Елена во Баклава како вокал, Дејан Теодосиевски во Лунчело, тука и Гого Клинчаров на тамбура. Тоа е стандардниот дел од групата Баклава. Сите вие заедно во текот на ова лето имате на вистина богата музичка програма низ територијата на Македонија. Така, имаме по некој концерт тука, по некој надвор. Знаете како, со тек на време имате и сосема нови обораски, се обидуваме се тоа да го спастриме на купче и да не пречиме никому. Како допира звукот на Баклава до слушателите? Успеавте да се наметнете во последниот период? Да, не се наметнуваме, тоа ни е стандардниот принцип. Значи, ние само го пласираме тоа што е наше и почекуваме фидбек. Значи, како се одвива таа промоција, на некој старомоден принцип, значи ја им да кажам ова, а вие како сакате. Тоа не е у старт затоа што премногу се наметнуваат секакви имиња и решиме дека ако нешто вредиме, нека ни кажат, да не бидеме нели нападни. Кои се реакциите тога? Што е она што ви вие публиката? Убави се реакциите, значи пријатно сум изненаден. Само по себе публиката се допаѓа. Ги прифаќа нашите промени, значи ние сме бенд што постојано се менува и во звук и во изглед и во се. Така што некако се следиме некоја своја интимна линија, искрени сме и во тоа они препознаваат. Значи не се бара некој стандард поголем, помал така натаму. Неко самиот пристап на начинот на работењето ја гради нашата публика, тоест ја придобива. Најдобрите реакции сигурно се препознаваат на настапите кои што ги имате во живо, директно со публиката. Неодамна имавте настапи пред македонската публика, што е оно што во продолжение на текот на летото ја очекува Баклава и каде секе може да ве погледнат? Па, за сега во Македонија немаме нови настапи. То скоро иначе имавме во Струга пред некој ден, па пред една недела во Скопје имавме, иначе на една од нашите площади. Таму се хвиламе и таму убаво.
А сега преговараме нешто друго, пак сме зафатени со нова песна, пак со нов спот. Иако го промовираме ова, мора да се мисли, нели, на зимница. И вашиот вокал Елена е постојано на релација Турција-Скопје, и веројатно тамо, е тешко да се има функционира. Има и кашмани по другите земји, зависно од проекти што ги нудат, и така. Уметнички бенд, во секој случај, на вистина сите вие како дел од бендот имате свои други професии, може би дополнителни, што повторно се поврзани со уметноста. Поврзани се со уметноста, точно, да. И во музиката, како глобално гледано, и во музиката, и во филмот сме застапени. Значи... Да, го Клинчаров, веројатно, има големо влијание врз изработката на спотовите. Паш да овој спот нема. Значи, ние го третираме пред се како музичар, иако на одличен кинематограф, у принцип, ама се сине само како музичар кој имаме доживено. Во иднина може би, кој знае. Не сме се договориле уште за толку нема време. Да. Основани сте 2005 година? Така, да. Така беше. Дали трпеа, какви промени трпеше се групата Бакла во 2005-та, во однос нели на составот, на музичките правци, на сето она што како музика се разликува од, како што кажавте вие, и од песна во песна, а не само од албум во албум? Па да, да, имаме континуирана промена практично, освен што од првобитната замисла останавме само ја Елена, меѓутоа не помал удел имаат сите тие што биле и што се. Значи, самиот принцип на бендот се менувал по потреба. Та, и, како музика и како... Било што, значи, како што... било што на земјата расте и се развива, така и ние моравме тоа да го преживуваме на свој начин. Мислам дека одина добро, според мене, ништо тоа што било не сакам, не би го сменил. Може би не би го повторил, но во секој случај... Битно што одиме напред и цело време тоа се чувствува. Тоа е добро. Да. Филмот Трето полувреме и музиката која што вие ја направивте за овој доста значен филм за македонската кинематографија, веројатно беше една од одскочните даски, може би, за пошироката јавност да ја запознае работата на Баклава. Го доживувате ли може би тоа како така? Дека преку филмот Трето полувреме... музиката која што вие направивте за него допустите? Да, дел од музиката, нели, знаеш, во тој филм. Во секој случај тоа претешно се обработки. За жал, уште не сме имале своја остварување на филм со лично своја отвори. Не, во филмот Златна Петорка имавме своја остварување. Тоа е во ред. Па да, од сите тие филмски или театарски остварувања, ние... Неко сакаме тој момент на спојување на тие две уметности. Значи, за самото тоа што изработуваме видеа и сме посветени цело време на околу видеото цврткаме. Како Трето полувреме не беше доста значајно затоа што не беше една одскочна даска во тој правец и таму се задржавме некако, запливавме во тие води и почнуваат нормално да не приметуваат и во свет без разлика. Без зачуден дека нашиот јазик не им е битен на светот, значи не е во позитивна смисла. Не се сопнуваат от тоа. Не го разбират и не сакат. Препрашуваат често за превод. Немам проблем да го објаснам преводот, они викат баш убаво. Така, знаеш. Не мора секој да се остварува на својата музика на некој тук јазик, колку да те запознаат. Може и вака. Да, велат музиката не познава јазични бариери. Не, точно, да. И секоја добра музика допира до слушателите. Како сте задоволни еве од Пендолира? Само неколку недели е на јавноста достапна. Две недели дали има? Нема ниту две недели. Да, неколку дена е упрашање веќе да. Во супер, супер. Мислам, ја ме онакво и по YouTube каналот гледам и овој на социјалните мрежи. Супер е тоа. Мислам, ние не сме на класичен поп бенд или нешто мега популарно, а имаме добар однос практично. Да, и со само позитивен видео спот, доста близок до сите. Елена со својата позитивна енергија доста да пренесува. Да, има прекрасна харизма. Да, беше интересно да се гледа тоа. Се радам, ќе направиме и документарец од ова, затоа што имаме многу материјал, како таа им прилог и како се дружи со луѓето, најспонтано освет. Тоа многу е тешко да се изведе и дури кога имаш план на камоли за неколку дена. Документарецот е бил навистина интересен за сето оно што вие го работите, затоа што доста и патувате низ европските земји, имате навистина голем број на настапи, како во Данска, Шпанија, Франција, Германија, Чешка, Белгија, Романија, да ги не ги набројуваме сите земји, ќе заборавиме некоја во која што вие сте имале можност да се представите. Така, така. Па
Убаво е тоа чувство затоа што ја лично не ми недостасува да додам подалеку, мислам лично не како бенд, бендот би требало оди, совиште не сме биле по другите континенти, но Европа ми е дома и некако не мислам нека сме исцрпеле инспирација ни типа не само разгледуваме публиката и секој ше нешто ново и нешто интересно, тоа се менува, не сме стар свет, на секој 2 метра се менува веќе нешто е ново, нешто е убаво, поубаво од или поинакво едноставно. Така што да ми не настасваме да идам ни до Америка, ни до Австралија или што ја знам. Кои се најчестите посетители таму на вашите настапи? Дали се тоа може би селеници од наша земја или пак домашни? Повеќе од дома се посетени. Тоа се должи бидејќи поинако ги доживуваат некако европјаните се полабави во своето време и своите афинитети и желби. Не се борат со шунд како ние што се бориме тука. Значи ние имаме проблем со шундот пред се. За да се избориме нешто да кажеме, ма чекате, ние имаме повише концерти неголи некој no name кој ќе искочи. Ама, во секој случај, многу е лагодно кога ќе се отиде во Европа, како што кажав предходно, на јазикот никош не е проблем. И мене тоа секојаш ме фасинира. Не го претендирам, значи ја пишувам на различни јазици и самата поезија за стиховите за Баклава. Меѓу тоа, никош не ми било приоритет вака или однака. Мислам, еве баш сега е диалект на некој на песна, ке чуваме друг јазик и така натам. Јазикот не треба да биде бариера. Вас ви се отворени вратите во Европа и верувам дека ќе имате навистина голем број на настапи кои што ги проследите со камера, па како документарец и ние да ги погледнеме. Напоменав пред малку дека бевте дел од нашите емисии пред оној музички молк кој што се случи. Впрочем, не фати молкот и не можевме да уживаме во Рубин песната која што вие долго време секако ја очекувавте. Па како го доживеавте тој период на тишина во македонскиот музички етер? Па не беше сеедно. Не би знал како сега да коментирам, веројатно е тоа добро. Донесе ли тоа некоја промена за вас како музичар? Па имаше промена, како не, сепак тоа е целосен застој, затоа што джабе ќе правиш кога не знаеш кога ќе се оствари тоа. Барем за македонскиот пазар, така што тогаш повеќе бевме насочени према странство. И сите тие збирнувања што се случува, тоа не се трудиме да бидеме вон секоја политика, без разлика како и да се да се именува таа, така и овој пат не сакаме да се мешаме во таа незгодна ситуација. Нормално, бевме срекни дека само што сакаме да представиме, ќе имаме нов албум, имаме нов спот, ме сменивме звук и одеднаш ти изгасија. Тоа, не знам, не е убаво чувство, али не сум само ја во таа кружева, треба да се прашат другите или, автори. Генерално. Да. Во секој случај и покрај молкот и покрај тишината Рубин допре до слушателите и гледачите. Да, сепак фала Богу постојат и YouTube каналот и социјалните мрежи, така што таа се развиваше окей. Нормално се укочи работата, пошто секој што дома ти отскочна таа скама, меѓу тоа нема проблем, идеме понатаму. Одиме понатаму, најважно е што во групата Баклава постојано има позитивна атмосфера и позитивна енергија да се создава нешто ново. Да, секојаш. Јас ќе ви се заблагодарам што денес дојдовте да го промовираме Пендолира и да позборуваме за сето оно што Баклава го работеше во изминатиот период. Вашите планови накусно ги откривте. Се надам ќе имаме можност повторно да се дружиме и со другите членови од групата. Да, секако. Да. А разговорот ќе го завршиме со Рубин, песната која што беше објавена, песната која што беше промовирана пред самиот почеток на молкот, но како што рековме, добриот квалитет и добрата музика победува секаква тишина. Так. Ви благодариме за гостувањето. Драги гледачи, тука ја слушаме Рубин и Баклава, а продолжуваме понатаму со уште една доста интересна содржина за сите оние кои што можеби го сакаат спортот, особено спортот на плажа.